Почитувани граѓани на Карпош, на вчерашната седница на Советот на општина Карпош, по неуспешниот обид за повлекување на сите точки од дневниот ред на седницата и враќање на истите од страна на советниците на ВМРО-ДПМНЕ, падна првиот дуб во општина Карпош. Денес сме пред општина Карпош за да го потсетиме претседателот на Советот, господинот Бранко Ристов, советник од Левица, дека од денес тече законскиот рок од три дена за потпишување на одлуките кои ги донесовме на вчерашната седница. Господинот Ристов, како претседател на Советот на општина Карпош, има законска обврска да ги достави материјалите до градоначалникот, со што ќе се испочитува волјата на избраните претставници на карпошани. Доколку не го направи тоа, ќе сметаме дека се работи за намерно саботирање на волјата на избраниците на народот, груба манипулација во насока на поддршка на градежната мафија. Деновиве, заедно со загрижените граѓани, будно ќе ја следиме ситуацијата, се до објавување на сите одлуки усвоени на вчерашната седница на Советот на општина Карпош во службен гласник на општина Карпош. Господине Ристов, доколку се обидете заедно со господинот Јакимовски да ја заобиколите волјата на граѓаните, да ве потсетиме дека вчера повеќе од 100 луѓе изразија негодување. Утре ќе бидат 1000, а задутре ќе бидат 10.000, кои ќе ве спречат во намерите да ја изиграте волјата на карпошани против бетонизацијата на Карпош. Ви благодарам.